Почитувани, Анѓушев подпомогнат од ЗАЕВ секојдневно ги крши законите. Социјалдемократскиот сојуз упатува порака кон граѓаните дека за врхушката на власта не важи ниту еден закон. Владата на Социјалдемократскиот сојуз го прекрши изборниот закон и во период пред избори изврши пренамена на земјиште со цел фирмите на Кочо Анѓушев да градат милионски објекти. По кршењето на изборниот закон од страна на владата со цел пренамена на земјиште за градба, Анѓушев го прекршил законот за градење и почнал со градба на својата хидроелектрана Тополка. Пред да започне одобрението да стане правосилно. Според информациите што ги објавија медиумите, Анѓушев отпочнал со градба 6 дена пред законски предвидениот рок. Фотографиите објавени од страна на медиумите направени на терен го потврдуваат криминалот на Кочо Анѓушев. Анѓушев прави кривично дело и директно го крши членот 65 од законот за градење кој вели инвеститорот може да започне со изградба на градба врз основа на правосилно одобрение за градење. Согласно закон, одобрението е правосилно 15 дена по издавањето. Одобрението е издадено на 11 септември, а Анѓушев со градбата почнал на 20 септември, односно 6 дена порано. Законот е дециден и не остава простор за провизорно толкување. Анѓушев тоа го знае, но сепак се решил истиот закон да го прекрши, да го заобиколи. Челниците на владата на Социјалдемократскиот сојуз влегуваат од криминал во криминал. ЗАЕВ и Анѓушев се однесуваат како законите во Република Македонија да не важат за нив. Ова е двократно кршење на законот од страна на ЗАЕВ и Анѓушев во период од неколку дена. ВМРО ДПМН го повикува градежниот инспекторат и надлежното јавно обвинителство да постапат согласно закон и да го санкционираат ова беззаконие. Ваквото беззаконие не смее да остане неказнето. По враќањето на демократијата и правната држава во Република Македонија, сите прекршители на законите кои вршеле криминал со цел да се додворат на врхушката на власт ќе одговараат. Граѓаните на 15 октомври ќе речат не за беззаконието кое го создава Социјалдемократскиот сојуз. Ви благодарам.